20 декември, вторник. Почитувани гледачи, ги емитуваме регионалните вести на телевизија КИС. Избегнување на движење по најфреквентните улици во градот, носење медицинска маска и внесување на повеќе течности се дел од препораките до населението за заштита од високото загадување на воздухот. Се апелира до граѓаните да не ги користат возилата без поголема потреба, да избегнуваат да ги презатоплуваат домовите и да не се пали сметот на депониите. Тетово со крајот на есента и официјално влезе во сезоната на екстремно загадување на воздухот. Од почетокот на месецов се мера среднодневни концентрации до 5 пати повисоки од дозволената и по здравје безбедна концентрација на PM10 честичките. Вчера во 19 часот пак била измерена концентрација за 10 пати повисоко од граничната вредност, а просечната концентрација се искачи до 232 микрограми на метар кубен воздух. Поради ова периодов тето во е меѓу најзагадените градови во Македонија. Од друга страна, суспендираните честички прав од почетокот на годинава, односно 353 изминати денови досега, атакуваат на здравјето на тетовци во вкупно 289 денови, а во една година не смее да има повеќе од 35 такви денови. Густиот сообраќај, несоодветната урбанизација, градежните активности и палењето на депониите, според Институтот за јавно здравје, се причините за алармантното аерозагадување во Тетово. Избегнување на движење по најфреквентните улици во градот, носење медицинска маска и внесување на повеќе течности и антиоксиданси се дел од препораките до населението за заштита од високото загадување на воздухот. Секој граѓанин е должен да даде свој придонес за намалување на загадувањето на воздухот со штетни честички, најмногу поради тоа што загадувањето директно штетно влијае на неговото здравје, да не се користат возилата без поголема потреба, да се избегне презатоплување на домовите и да не се пали сметот, се апелите до тетовци од Центарот за јавно здравје Тетово. Гостиварските пожарникари на зима се борат со шумски пожари. Изминатиот викенд имале неколку интервенции на отворено. Статистиката покажува вкупно 263 пожари на подрачјето на Гостивар во оваа година. Иако е зимски период, сепак сувото време придонесува на подрачјето на Гостивар да се појават и шират шумски пожари. Гостиварската противпожарна единица изминативе денови имала неколку интервенции на поголеми пожари на отворено. Покрај овие очекувано има и пожари предизвикани од неисчистени оџаци, како и нестручно изведени надградби во колективни згради. И во овој зимски период, иако е зима, несушно се во викендот се појавија и шумски пожари во планинските подгреше, дали од ловџи, дали од сточари, кои ја пала тревата да доаѓа до поголеми шумски пожари. Територијалната противпожарна единица од Гостивар во овој зимски период е ангажирана на многу пожари, што се предизвикани од невнимание, претежно од нечистени оџаци, од невнимание од употреба на грејни тела на струја, така да се апелира да се пред грејната сезона да се исчистат оџаците, да не би дошло до само запалување на оџаците, а исто така да се внимава и при доградбите на згради и куќи, каде што оџаците се изведуваат на недобар начин, односно греите се приближуваат премногу до оџаците, процедуваја до палење, се запалува и кровна конструкција. Статистиката на противпожарната единица во Гостивар покажува дека една четвртина од вкупната годишна бројка отпаѓа на пожари од поголем обем и со повисок ризик. Во последните два месеци имаме интервенирано на објекти, куќи 4 интервенции, на оџаци 13 интервенции. Отворен простор 9 пати сме интервенирале, патнички моторни возила 2 сме гаснале и трафостаници 2. Така да во текот на годината вкупно имаме околу 263 интервенции, од кои се четвртина со поголеми штети и поголеми размери. Оценка на надлежните во противпожарната единица е дека едукацијата на населението и апелите за внимание годинава го намалиле бројот на пожари во Гостиварскиот регион. Расветлена тешка кражба која вчера се случила во Тетовско Желино. Денешниот полициски билтен информира и за прободен 18-годишник од страна на малолетник, семено насилство во Гостивар и сообраќајка на регионалниот пат Тетово-Брвеница.
Секторот за внатрешни работи Тетово целосно ја расветли тешката кражба која вчера наутро била извршена во куќата на 34-годишниот РВ во Тетовско Желино. Осумничени дека се сторители на кражбата се двајца желинци, 34-годишниот БХ и 29-годишниот НБ. Едниот од нив, БХ, вчера е лишен од слобода. Разговарано е со него, а потоа е пуштен, а со НБ допрва ќе се разговара. Од земените пет маси, пепелници и други предмети од куќата со вкупна вредност од над 60.000 денари се пронајдени и вратени му се на собственикот, додека двајцата осомничени ќе се соочат со соодветен поднесок, информира СВР Тетово. Денешниот полициски билтен информира и за прободен 18-годишник од страна на малолетник, имено 18-годишниот АИ. Од Джепчиште вчера пријавил дека дента околу 13 часот и 30 минути, додека со другарите бил во Тетово, во близина на Центарот за култура, се сретнал и започнал вербална расправија со 16-годишен малолетник од Камењане, со кого имале предходни недоразбирања. Меѓусебната расправија и пресметка излегла од контрола, а малолетникот извадил нож, му нанел две расекотини во стомакот и левото колено, пошто веднаш избегал. Повредениот набрзо се обратил за лекарска помош во Тетовската клиничка болница и потоа го пријавил случајот. Во текот на денот, малолетникот е повикан во секторот за внатрешни работи Тетово и по расчистување на сите поединости ќе му биде поднесена пријава. Следно во полицискиот билтен, семејно насилство пријавено во Гостивар. 32-годишната гостиварка ВДИ вчера пријавила семејно насилство што дента го извршил незиниот поранешен сопруг, 33-годишниот ДИ. Со тупаница ја удрил по главата, заминал и повторно се вратил и продолжил да ја малтретира и навредува. Според кажувањето на пријавителката која побарала кривичен прогон, тој повеќе пати предходно ја малтретирал и се заканувал по животот. Нешто подоцна ДИ лишене од слобода. Известно време задржан во полициската станица Гостивар, а потоа и пуштен, се работи на расчистување на случајот. Вчера вечер околу 20 часот на регионалниот пат Тетово-Брвеница се случила сообраќајна несреќа во која учествувале две патнички моторни возила, а во која се оштетени две паркирани возила, Пасат и Фиат Фиорино. Во несреќата се судриле Мерцедес со тетовски регистерски таблици што го управувал 22-годишниот ФМ од Челопек и Голф исто така со тетовски таблици управувано 24-годишниот НМ од Порој. Двајцата возачи и 27-годишниот сопатник од Голфот АМ од Порој со други возила пренесени се во Тетовската клиничка болница. Укажана им е помош и задржани се за натамошно лекување. Извршени увиди се утврдува причината за несреќата, околностите во кои се случила и се друго, додека вкупната материјална штета се проценува на 150.000 денари. Започна кампањата «Не расипувај забавата, слави со срце, не со оружје». Во рамки на кампањата со повеќе практични активности ќе учествува и одсекот за превенција при СВР Тетово. «Не расипувај забавата, слави со срце, не со оружје» е насловена превентивната кампања која од 15-ти овој месец започна да се реализира во Македонија. Кампањата се планира да заврши до средината на идниот месец, а носители се Комисијата за мало и лесно оружје во соработка со Министерството за внатрешни работи и УНДП, соопштија од СВР Тетово. Во рамките на оваа кампања со повеќе практични активности ќе учествува и одсекот за превенција на секторот за внатрешни работи Тетово. На поширокото полошко подрачје предвидено е деновиве да бидат дистрибуирани 600 наменски изработени плакати на македонски и албански јазик и над 350 флаери со пораки до граѓаните да се воздржат од користење на огнено оружје, петарди и друга пиротехника пред и за време на предстојните празници. Плакатите ќе бидат истакнати на училишта, угостителски објекти во близина на училишта и на други фреквентни места, со цел граѓаните непосредно да ги видат и прочитаат нивните пораки, но и да се придржуваат на истите. Покрај ова предвидени се исто така и повеќе состаноци на граѓанските советодавни групи на кои покрај другото ќе стане збори за славењето со музика, песна и игра, а не со пукање или активирање петарди. Секторот за внатрешни работи Тетово повторно ги подсетува граѓаните да се воздржат од употреба на огнено оружје и од самоволно приредување огномети, кои во последно време се неизбежна содржина на свадбените и другите прослави. До младите и пред се до основците се апелира да не набавуваат и активираат пиротехника, зашто тоа представува прекаршок против јавниот ред и мир, за кој глобата се движи од 200 до 500 евра во денарска противредност, зависно од околностите и крајните последици, таквите случаи можат да бидат и кривично третирани.
Студентите во Македонија малку пријавуваат корупција, покаже истражувањето во рамки на проектот можностите за законот за заштита на укажувачи и спречување на корупција во високото образование во Македонија. Дел од анализата на проектот беше презентирана на тркалезната маса, која денеска се одржа на Универзитетот на Југоисточна Европа. Само 7% од 513 анкетирани македонски студенти одговориле дека во нивните универзитети има корупција. Истражувањето е спроведено на четирите најголеми универзитети во земјата во рамки на проектот «Можностите на законот за заштита на укажувачи и спречување на корупцијата во високото образование во Македонија». Студентите недоволно го познаваат законот за заштита на укажувачи, кој возможува целосна тајност во пријавување на корупција на лице одобрено од факултетот. Затоа мал број од нив поради страф одбегнуваат да зборуваат за ваквите незаконски појави. И во таа насока како коруптивна практика најчесто се споменува обврската за купување учебници како предуслов за полагање на испитот или положување. Значи тоа е она доминантна коруптивна практика која што се наведува од страна на нашите испитаници и нашата идеја е да преку овој проект им помогнеме на универзитетите да формираат своји политики на поефикасно спречување со коруптивни практики доколку ги има и нас не радува податокот што сите универзитети со кои што соработувавме беа отворени да не подржат, ни дозволија да ја спроведеме анкетата и тркалезните маси, што не води кон заклучокот дека има една критична маса кај универзитетите кои што би можеле да придонесат да се подобри оваа состојба во нашата земја. Универзитетската професорка Беса Арифи посочува дека мал број на студенти пријавуваат корупција, затоа што не ги познаваат сите негови облици. И сепак треба се нагласи дека не се работи само за еден вид на корупција, туку постојат повеќе. И на пример, значи, можеби студентите укажуваат само на тоа што е директна корупција, на пример давање пари за испити и такви работи, а од друга страна, значи, можеби не се толку свесни за другите облици на таква корупција која што би се совпаѓала со проблемот на непотизам, со проблемот на врски и други работи, кој што е многу пошироко опфатен во високото образование. Во рамки на проектот можностите на законот за заштита на укажувачи и спречување на корупцијата во високото образование во Македонија, денеска во Тетово се одржа тркалезна маса. Беше посочено дека спречувањето на корупцијата во високото образование многу зависи од натрешните правила и пристапот на универзитетите кон справување со оваа проблематика. Здруженијето за култура и уметност Илјоантевски смок традиционално и оваа година ќе приреди новогодишен концерт. Концертот на хорскиот ансамбл ќе се одржи на 22 декември во музичкото училиште во Тетово. Традиционално и оваа година во пресрет на нова година, Здруженијето за култура и уметност Илјоантевски смок од Тетово ќе одржи концерт. На 22 декември во четврток, хорскиот ансамбл ќе овозможи вистинско музичко уживање за сите љубители на хорската музика. Традиционалниот новогодишен концерт ќе биде приреден во салата на Државното музичко училиште Тодор Скаловски Тетоец во Тетово, со почеток во 20 часот, а влезот ќе биде бесплатен. Инаку од формирањето во далечната 1922 година, Здруженијето именувано како Биничке, па преку своето преименување во 1947 година се до денес, Здруженијето за култура и уметност Илјоантевски смок од Тетово се залага за зачувување и истражување на посебностите на богатото културно и уметничко наследство и неговото поставување на сцена. Низ редовите на ова друштво поминале голем број генерации, кои со своите настапи и успеси во Македонија и надвор од неа, дале голем придонес за културата и уметноста во земјава. Од ЕВА на Македонија информираат дека утре од 11 до 12 часот без електрично напојување ќе остане дел од село Јажинце. Рускиот амбасадор во Турција Андреј Карлов е застрелан во Анкара за време на изложба на која говорел представувајќи фотографии на турски уметници во Русија. Карлов починал половина час откако бил ранет. Вооружен напаѓач облечен во костум и вратоврска го застрела рускиот амбасадор во Турција додека тој одржуваше говор во уметничката галерија во Анкара. Пет лица се уапсени во Турција во врска со убиството. Три други лица се повредени, а турската полиција го уби напаѓачот.
Дел од оние што синоќа беа сведоци на трагедијата кога камион влета во преполн божичен пазар во Берлин, при што загинаа најмалку 12 лица, а 48 други биле ранети, изразуваат загриженост за нивната безбедност. Од Германското министерство за внатрешни работи вела дека најверојатно станува збор за терористички напад. Германската полиција соопшти дека има приведено едно лице, а оти со возачот починал во ударот на камионот врз луѓето на пазарот. Уапсениот пакистанец осомничен за напад Падот на божичниот пазар во Берлин не бил возачот на камионот. Полицијата стравува дека напаѓачот е во бегство, вооружен и дека може повторно да нанесе штета. Германската канцеларка Ангела Меркел истакна дека на нападот треба да се гледа како на терористички акт. Гувернерот на рускиот сибирски регион Иркутск Сергеј Левченко прогласи вонредна состојба откако бројката на жртви од труење порасна на над 50 лица. Тие умреле откако испиле лосион за тело. Левченко забрани и поротожба на течности кои имаат алкохол, а не се наменети за исхрана. Забраната според него нема да биде укината се додека не заврши истрагата за случајот. Локалното обвинителство соопшти дека 44 лица починале откако ја испиле течноста и покрај предупредувањето на амбалажата дека е забрането да се конзумира. Денес имавме сончево време. Утринската температура се движеше од минус 12 до минус 1 степен, а дневната од 4 до 12 степени. За утре метеоролозите прогнозираат претежно сончево време. Утринската температура ќе се движи од минус 11 до минус 5 степени, а дневната од 2 до 9 степени. Ви благодарам на вниманието со кое не следевте. Пријатна вечер!